Дочекот на Новата година во рестораните во Кочани и околината и оваа година се организира според познатата шема на менијата, забава и цени. Салати, ордевери, печење, десерти и неограничена пијачка од ограничен избор на алкохолни и безалкохолни пијалоци. Забавата вообичаено им е доверена на домашни групи и солисти, кои за најлудата ноќ во годината подготвуваат специјален репертоар. Цените, зависно од атрактивноста на рестораните, се движи од 3000 до 4000 денари за пар, односно за двајца. На пет дена пред новогодишната ноќ, гостителите главно се задоволни од интересот за дочек и веруваат дека ќе ги наполнат ресторанските сали до последното столче, бидејќи најголем дел од капацитетите веќе им се резервирани. Меѓутоа, има и такви кои поради слабиот интерес нема да организираат новогодишна прослава. Тоа е последица на намалената куповна моќ на граѓаните, на кои им е сѐ потешко да издвојат околу 30-ина евра за само една ноќ. Тинејџерите, на кои ресторанското славење им е сѐ уште далечно, за дочек на Нова година изнајмуваат викендици и простории од испразнети продавници или кафеани и во сопствена организација создаваат новогодишна атмосфера. Колку тоа ги чини, зависи од големината на просторот и времетраењето на закупот. Меѓутоа, за една ноќ, закупот се движи од 5000 до 8000 денари, а за помали ресторанчиња со инвентар и двојно повеќе.